Центарот за развој на Североисточниот плански регион во партнерство со Историскиот музеј од општина Дупница денеска во Куманово го промовираше проектот „Светлина од минатото“ од програмата за прекугранична соработка со Република Бугарија. Со проектот за збогатување на содржините на локалитетот Бислимска клисура предвидени се повеќе активности, а вкупната вредност на прекуграничниот проект чини околу 460.000 евра. Една од главните активности е реконструкција и опремување на задружниот дом во село Топчиња, објект од 200 метри квадратни, кој во моментов е руиниран, но треба да прерасне во туристичко-промотивен центар на Бислимската клисура, информира раководителот на Центарот за развој на Североисточниот плански регион, Младен Протиќ. Имаме градежни активности, виртуелни тури, дигитализација на културно наследство, 14 активности кои се надеваме за две години успешно ќе ги спроведеме. Бислимската клисура со својата автентичност во иднина може да се трансформира во сериозна регионална, па дури и државна туристичка атракција, смета градоначалникот на општина Куманово, Максим Димитриевски. Во следниот период од две години, како општина и како регион, ќе добиеме збогатување на содржините на локалитетот Бислимска клисура, првенствено со реконструкција на задружниот дом во село Топчиња. Согласно проектот издвоени се 131.000 евра, за да од оваа локација, всушност, со дополнителни средства ја направиме уште поатрактивна за туристите и посетителите. Буџетот на Центарот за развој на Североисточниот плански регион изнесува околу 260.000 евра, од кои 85% се средства од Европската Унија, а со 15% учествува Министерството за локална самоуправа. Како што рече заменик министерот Зоран Димитровски, клисурата не е позната за поголемиот дел од граѓаните на државата, но е вистински неоткриен бисер кој може да привлекува туристи од државата и соседството. Преку ИПА програмата, морам да кажам дека многу успешно, 100% од проектите од ИПА програмата со Република Бугарија се реализирани. Немаме, навистина немаме никакви политички пречки, иако на државно ниво знаете дека имаме одредени политички проблеми во односите со Република Бугарија, меѓутоа ова е начин како во соработката со средства од Европската Унија, со помош преку програмата за прекогранична соработка, можеме да ги изближуваме луѓето, да ги изближуваме културите, да фактички придонесуваме заеднички за развој на двете земји. Проектот е започнат во декември минатата година, а ќе се имплементира 24 месеци.